Денешниот рецепт на денот и оброкот на денот повторно ни го носи нашиот неколкукратен балкански шампион во бодибилдинг и човекот кој што неколкупати, ако направиме ние неколку ретроспективи наши издани или направиме ретроспектива, генерална хронологија од гостувањава изминативе 4 години Сивица Јанев, вистина мислам дека секој издание беше специфично свое, комплексно на некој начин, некој едноставно ќе го сватате така натаму, меѓутоа тоа што тој го кажува е на многу народски едноставен начин да се воведе нешто можеби како етика, како добар метод и техника за намалување на нашите килограми и пред се да можеме да имаме брз, уравнотежен оброк во текот на денот. Ако го имаме Ивица Јанев, тогаш знаете дека ќе имате корисно издание во случајот и на рецепт на денот. Денес се одлучивме ќе биде повторен убав протеински оброк. Тој вели дека подготвил неколку убави палачинки кои што денеска ќе ги сервисира и всушност денеска и советите ќе бидат зошто whey протеинот или омилените можеби сега прашоци кај нас кои што се воведени во нашиот дневен ритм, зошто се корисни, а некои се уште можеби ги отфрлат, го минираат или го дискриминираат можеби како продукт на нашиот пазар. Мислам дека еволуиравме доволно за да можеме денеска, ако сакаме па и добар имунолошки систем да се истекнеме, да ги воведеме сепак овие прашоци или whey протеините, меѓутоа во согласно со сите овие намирници, бананите и тој што ќе ни го приложи денес во нашиот рецепт на денот. Доста беше мое зборање во овој, доволно е само да се погледне некој на Телма телевизија да свати дека си наш редовен пријател, така? Така е, така. Добро ми дојде, Ивица. Добро ве најдов. Па е малку да ти одговорам на тоа дали за протеинот да го започнеме емисијава со протеинот, ќе кажам следно. Јас кога бев средно школа и кога собирав пари да се купам протеин и кога пиев протеин, тогаш се викаше дека тоа е хемија. Јас така помнам. Ова се збориме се back in the 90s, ова во 90-тите, така? Јас сум сега 36 години, ако вратиме назад. Така. Значи така. Но е едно прашање што верувам дека многу од гледачите ќе си дадат сами одговор. Јас најчесто ова прашање му го поставам на моите клиенти, ги прашувам следно. Доколку мајката не го дои своето бебе, што му дава? Му дава прашок што се растора во вода. Збориме за мајки кои што не може да дојат. Не може поради различни причини, не може да дојат. Па се случува, така да. Е. Зошто, кога мајката не може да дое, што му дава на бебенцето? Му дава прашок што се растора во вода. Прашок што се растора во вода е протеин за бебе. Толку едноставно. Исто значи, прашок. Значи, тоа е протеин за бебе. Да. Значи, во него има, покрај протеинот има соодветно масти, соодветно витамини, соодветно хидрати. Истото што ние го користиме во нашето секојдневие. А во една од друга страна, протеинот е многу брз, не трпи расипување доколку не е растворен во вода, може да го заеме со нас секаде каде што ќе патуваме. Веднаш разградлив, така тоа е. Да, тоа е убавината на протеинот. И кога ќе го раствориме со вода или со што ќе планираме да го раствориме, тој многу брзо влегува во нашиот организам. Значи, апсорпцијата негова е многу брза. И телото добива сито сили, добива тоа што му треба. А од друга страна, доколку го поделиме, колку би коштало по порција, е доста ефтино. Ако значи, направиме некаква ако бидејќи во пример во 2 кг протеин, тоа се 2000 грама, зависно од личноста, ако станува збор за некоја девојка, жена или било што 50 кг телесна килажа, 70 кг телесна килажа, таа во една доза би имала 25 грама до 30 грама протеин. Што за оброк еден е сосема... За оброк еден е сосема... Значи, тоа треба да се изкомбинира со уште нешто, добија целосен оброк, ако ние денес што ќе направиме комбинацијки, и ќе биде целосен оброк. Не, не е ова десерт, туку ова е целосен оброк. Значи денеска ќе консолидираме еден оброк, ќе го вака затегнеме овој оброк на денот со односно со прашокот. Она што него купати сме го споменале јас и ти во сите оние претходни издания кога сме говориле за протеини генерално и конзумација на овој тип на шејкови е дека не е замена за оброк. Туку е оброк. Да. И ново да се надополнам, значи денес јас готвам здрав оброк, пред се посен оброк, бидејќи ова е посен протеин, вегански протеин од растително потекло. Се уште да прават постите, таман. Така е. Затоа го правиме на таков начин да можам јас после тоа да пробам. Добро, и Елена е заслужна. Да, така е. Поздрав сега, до Елена. Поздрав до Елена. И сега еден друг момент што треба да го надополнам, значи ова не е инфлуенсерска палачинка што ќе го красуваме. На што сме навикнати, на што добро. Сме навикнати. Ова е палачинка која ни заменува оброк, која ни ги намалува холестеролот, триглицеридите и шеќерот, а при тоа уживаме. Палачинка со која ние делуваме на нашиот добробит.
а не инфлуенсерска палачинка со целта да добиеме што е можно повеќе лајкови. Тоа да го разграничиме уште на старт. Ама лајкови ќе добиеме од гледачите кои што може ќе го примена тоа во своето секојдневие. Се уште постои дискутабилност и мора да признам особено кај повозрасната категорија на граѓани кои што се навикнати на стари рецепти, традиции и така натаму. Зошто конкретно е ако кажеш дека во моментот крвната слика ни е нарушена, да речеме, ако во моментот некој човек страда од анемија и така натаму, зошто ова е вистински помагател или потикнувач на имунитетот? Па пред се станува збор за чисти состојки. А тие чисти состојки многу лесно влегуваат во нашиот или многу лесно се дигестираат, се варат, многу лесно влегуваат во нашиот систем. Доколку еве ова го споредиме со пилешки гради. Значи во 100 грама пилешки гради имаме ние отприлика 30 грама протеин. Да. Во 100 грама протеин во зависност од едно парче пилешко, така? 100 грама. 100 грама. Водиме со 100 грама. Добро. Во 100 грама пилешки гради имаме 30 грама протеин. Е сега, пилешките гради треба да се приготват, од кога ќе ги приготвиме ние ќе ги изедиме во комбинација со нешто. Таа комбинација, доколку е добра комбинација, ќе биде со зеленчук и ќе биде со ориз, компир, киноа и така натаму. Некој јаглен хидрат, да. Така? Значи, ако одбериме добри јаглен хидрати, значи брзо варливи јаглен хидрати, значи ние нема да го усложниме процесот на дигестија. Но доколку тука, ете, сакаме да не биде повкусно, земемо зеленчукот, го пропржиме, тоа ќе го зголеми времето на дигестија на зеленчукот. И сега ќе има од една страна оризот или компирот, и од друга страна пилешкото што ќе се варат побрзо од зеленчукот, а зеленчукот го знаеме. Ясно. Значи зеленчукот кога е пропржен е проблематичен. Е сега, тоа го споредуваме со ова. Во 100 грама протеин, во зависност од квалитетот на протеинот, може да имаме од гейнерите 30% протеин до добрите протеини, каде што од 70% ги одиме нагоре. Значи јас на сите препорачувам, не мора да купувате скап протеин. Купете протеин што има 70% чистина. Врз база на 70% чистина на тоа амбалажата си пишува да, да си го пишува. Тоа ви е добар протеин. Не мора да купувате изолат, не мора да купувате хидролизиран протеин. Купете едноставен веј концентрат протеин што 70% чистина. Зошто 70% чистина? Бидејќи на тој начин ние ги намалуваме внесувањето на масти, хидрати и шеќери. И сега во 100 грама протеин имаме 70 грама во 100 грама прашок имаме 70 грама протеин. Чист протеин, така. А од другата страна беше во 100 грама пилешко 30. Е, сега, ја сваќаме разликата. Значи, соодносот е огромен, да. Значи, биолошката вредност на овој тип на, да речеме, конкретно ово има 80% протеин. Значи, овде, да речеме, рековме 3 чашки, ставихме за ова, за овој... Ќе го измериме после. Тоа и ќе знаеме точно колку имаме. Денеска ќе знаеме точно што ќе изедиме. Пошто многу полесно е да се... И ќе, еве, ќе ги научам и самите гледачи како да читат од вредностите на амбалажот, за да знаат што јадат. Бидејќи често пати не знаат тоа да го направат. Јасно. Пример, овој овес конкретно што го имам тука, на 100 грама имаме 59 грама хидрати. Или еве да заокружиме 60 грама хидрати. Има протеин, има масти и така натаму, а мастите се 7% или 7 грама на 100 грама и имаме 14 грама протеин. Значи овде има 14 грама протеин во 100 грама, така? Во 100 грама, 60 грама хидрати и 7 грама масти. Јас секогаш ги, значи конкретно сега овесните снегулки го бројам само ги брам само хидратите. Протеинот не дека не го брам, туку го занемарувам, зошто? Бидејќи протеинот ми е повеќе потребен. Значи од него градиме мускул, од ова добиваме енергија. Енергијата ако не ја истрошиме се претвара во масти. Затоа тука гледам колку масти има и колку хидрати има, додека протеинот ми е занемарлив. Јас лично по тој принцип функционирам. Кога станува збор за кога работам со нормални луѓе, кога станува збор за луѓе што се спремаат за надпревари и така натаму, тогаш ги гледаме сите детали. Во нормалниот живот не мора да ги гледаме сите детали. Јасно, си олеснуваме, наместо да си комплицираме. По тој принцип функционираме и се нашол каков доста полезен кога работам со сите. Значи овде ќе знаеме колку хидрати имаме, овде ќе знаеме колку протеини имаме, ќе имаме банана. Тука ќе имаме хидрати и шеќери, протеините се многу малку, ќе имаме бобичасти плодови, тука ќе има исто така хидрати и шеќери. И ако евентуално додадиме плюс јаткасти плодови, каде што ќе имаме малку протеини, повеќе масти. Е, сега, тоа ова и плюс се друго што ќе додадеме како декорација или за вкус... Ќе биде соодветен оброк. Да, ама тоа, например, ова, ако ставаме една лажичка, добро, во една лажичка се 5-6 грама. Ама ако ставаме цело ова, ако го ставаме, овде има 50 грама или 70 грама. Во 50 грама има 25 грама масти.
веќе имаме 25 грама масти, од овде 7, отидовме веќе на 30 грама масти. А колку е препарат хлебовица? Од индивидуата. За тебе и за мене е различно. Ти си 70 килограми, јас сум 100 килограми. Како ме процени само гледање? 72, да. Сега се мерам ново. Значи ти си 70 и во зависи од твојот ден што и како ќе правиш, значи ти ќе имаш на пример 70 грама. Јас ќе ставам коефициент 1. На секој зборуваме за мастите сега, да, така? На секој кило по 1 грам масти. Ама доколку вежбаш? Доколку не вежбаш, ќе ги намалам. Ме сваѓаш? А јас може да земам повеќе, бидејќи јас ќе ги истрошам, бидејќи масите ти се потребни за балансот на хормоните, за функционирање во текот на денот. Иако ги занемаруваш може и протеините од овесните снеговки, сепак се вклучени, да, повторно тоа, ги имаме. Тоа е, значи 14% конкретно овие имаат. Некои имаат со помалку, некои може би имаат со повеќе, бидејќи различни производители, или различен квалитет. И ти препоставам дека како и голем дел од нутриционистите, бидејќи се бавиш со тоа, колку е во оброк, 30-40 грама протеин е сосема доволно? Од оброк? Не точно. Не. Бидејќи, пак ќе кажам, во зависност од личноста. Инаку? Ако земеме просек, 70 килограми човек, еве, ти си 70 килограми човек, првото прашање ќе биде, вежбаш или не вежбаш? Ако ми кажеш дека вежбаш, ќе видиме каква активност имаш и на таа активност ние мора да дадеме плюс калории. Доколку не вежбаш, е тогаш е друга приказната. Еве да предпоставиме дека ти си 70 килограми и не вежбаш. Така? Добро. Значи на 70 килограми, јас ќе давам тебе некаде, бидејќи си машко, околу 130, максимум 140 грама протеин. Може би помалку ќе давам. Дневно. Значи, еве, од 120 до 140. Зависи што сакаме. Да слабееш, да одржаваш или да одиш, или да зголемиш. Значи, ако сакаш да зголемиш, ќе го зголемам ја тоа од 140. Нагоре ќе одам. Така. Ама да нагласам, ти не вежбаш. Јасно. А ако не вежбаш, а само сакаш да одржаваш, е сега, тие 120-130 грама што ќе ги давам тебе, тоа ќе биде почетно. Од тоа ќе видам како твоето тело ќе реагира и после на каде ќе заминем. Е сега, тие 120-130 грама, јас ќе ги поделам во 4 оброка. Значи ти на оброк би имал 30 грама протеин. Тоа важи како референтна вредност и за жените или тоа? Не. Значи, рековме за маш, кој не вежба на 70 килограми, го гледам твојот физикус каков е и од тука одиме според целта. Тоа не е старт. Доколку жената е 70 килограми, која е висината нејзина, дали има вишок, дали нема вишок. Да. Јас знам ти колку си висок, знам дека ова ти спаѓаш во идеалната групација на мажи со идеална килажа во делокругот на масти, од тука натаму ти само можеш да подобруваш и додиш кон перфектност. Перформанси кон подобро. А доколку ти имаше плюс 20 килограми, јас може би ќе играв поинаку со протеините и хидратите. Значи тоа во тој случај сигурно ќе има намалување. Да. Значи не, во тој случај ќе има можеби поише протеини, помалку хидрати. Хидрати, а потоа е со масти. И ќе видиме каква активност ќе дадеме тебе во делокругот на тренингот. Тие се тие моменти, сега, значи гледаш, ти ме слушаш и веќе почнуваш да се збунуваш. И тоа е нормално. Бидејќи за ова треба едукација. Не може гледајќи YouTube, следејќи инфлуенсери, што тие прават и ти тоа да го правиш. Не може. Ти од Сабајле вежбаш? По 5.20 не е. А ја направив 60 минути кардио. Секоја чест за времето се... Не. Ми ја сваќаш поинтот? Значи, еве, јас сега ќе јадам, ја ќе го издам, ќе издам 15 палчинки. Да. И ти ќе излезеш 15 полчинки после мене, што ќе се случи? Јасно. Е, тоа е кога следиме, да. Ги започнуваме вица. Не брзаме за започнувањето, бидејќи ова е многу брзо. Знам, меѓутоа рековме нели ќе имаме и секако се ни ти присутен во утринската. Еве го сега нашиот рецепт или обракот на денот што Ивица Јанев ќе ни го. Рековме дека убаво би било да имаме дигитална вага. Јас ја донесов од дома. Бидејќи знам дека секој пат може да го погледнете или профилот на Ивица, секој пат од своите клиенти бара и нели доколку е неопходно во случај доколку имаме некакви здравствени проблеми, нели да имаме добра крвна слика, меѓутоа тој секогаш бара генерали, колку бара многу детали барам за да биме педантни, да. За да знаеме што и како ќе работиме, од како започнува денот, еве име наравно 100 грама. 100 грама овесни снеговки. Овие дај ги тука, не другото. Во другото? Ќе ги сомелиме, ќе на сомелници. Да, сомелници. Значи, овде имаме 100 грама или како што кажавме 60-тина, точно 60 грама хидрати. Така. Инаку, пред да се изготви било каков план за исхрана, мора да се земат сите фактори во предвид. Каков е животот до тогаш, што се правило до тогаш, каква е крвната слика, килажата. Ово е уклучено, така? Уклучено, да. Супер. Е, сега направивме еден тип на брашно. Така? Ова исто може да се користи за приготвување најразлични оброци. Ова, овој тип на брашно, го заменуваме со белото брашно и сме многу подобри во делокругот на вредност. Е, сега, за да го направиме ова уште подобро, не остави го тоа, ќе издрамиме вагата. Добро.
и ставаме 0. Е, така, и сега рековме ова ќе го правиме како за мене. Така, чему... за твоите килограми и за та, да, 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 оброк. Да, а после ќе го оставам на вас. Тројца во студиото. Ќе си го поделите 20. Ќе си поделиме ние. Така. Е, јас моментално ставам 40. Одлично мирис да патам и да, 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 протеинот чоколад. 50. Сега ќе ставам околу 60 грама протеин. Mm-hmm. 50. Тука малку. 60 грама протеин. Оп, ајде да го изравнеме. Браво. Одлично. И... е, сега овде имаме 60 грама протеин. Што значи ова? Ова значи дека во тие 60 грама протеин има некаде околу 50 грама 6 грама прашок имат 50 грама протеин. Видите, рековме дека е со 80% чистина. Чистина, да. Сега ќе го измешаме и тоа еднаш. Супер. Е, сега, ова... да. Си бираме каква течност ќе воведеме. Дали може така, би така, млеко, е... вода или што и да е. Е, оризово сега... супер, има... во однос на течността, да објасниме нешто. Тука се прават многу грешки. Дай ми го тоа шишенцето што го измеривме 250 mm-hmm. милилитри. Може да ставиме вода. Водата ќе биде супер. Е, сега, нема да имаме калории. Доколку ставиме нешто друго, како да речеме млеко, јогурт, кокосово млеко, оризово млеко, бадемово млеко. Да, сојно има толку много так, на пазара, да. Куп. Значи, може би ќе биде повкусно, но ќе ги зголемиме вредностите. А тие вредности може би не ни требаат. Mm-hmm. Бидејќи зголемуваме од нив, треба да намалуваме од некаде. Ясно. Или, ако не намалуваме во најмала мера, треба да тренираме повеќе. Mm-hmm. Значи, за да го сабориме повторно, да. За тоа мора да внимаваме. На сите овие детали. Сега, што ќе направим? Ова ќе го измешам, стави 250 мл вода. Mm-hmm. И сега целта ние да добиеме, ќе го искористам ова за мешање, за мучкање. Целта ние да добиеме хомогена смеса, за оваа иста хомогена смеса. Е, како предвижбање. Да. Ова до некаде сега заврши. И сега, види што се случи, види? Како да. Брзо ни се згусна. Сега ќе ставаме една банана. Ќе одберам оваа, бидејќи е помека. Мој човек, јас кога кажам дека ферментирана банана е многу подобра. Има разлика, нели? Да. А разликата нема да навлегуваме во детали, зошто не е битна бананата. Бананата не е битна бидејќи има внатре калиум. А има исто така и хидрати. Јас многу често банана не користам со моите клиенти доколку тие сварно имаат за намалување. Поради шеќерите? Поради шеќерите, да. А инаку препорачлива е до две банани дневно, да речеме, за човек кој што... Ја ќе речем една банана после тренинг. Бидејќи зависи, зошто ја одбрав оваа банана, знаеш, а не оваа? Едно што беше малку ферментирано, друга е помала. Ја одам на помало со. Да се разбери. Добро, не ги занамеруваме некогаш тие работи. Банана да. Како банана. Банана како банана, таа може да биде обвокал. Да, значи, да е така. Е, сега го ставихме внатре и сега гледам дека протеинот има поразличен текстур или содржината на протеинот е поразличен, mm-hmm. треба уште малку вода. Хладно. Ќе додадем уште малку mm-hmm. вода, за да може ово го да го измешаме. И ќе го користиме тоа за да сечиме. Но? Е, сега, пак прве со ова ќе измешам, за да ми се подишчисти малце. И после ќе го ставам в секачот. Одлично, дай ми го сега секачот. Uh-huh. Еве ни и цеце, таман за протеински шейк. Одлично. Е, сега, ќе го... доставени, добро да. Заменли. Добро. Обично, ако се залепи, сам... Да. Снимали искуство и сега што имаме такво искуство. Е, сега веќе имаме една хомогена смеса, што е спремна за да се сериум, пржи. Сериум. Не, да се пржи. Значи, од ова сега... Забори палачинки да правиме. Мама, и за шейк е добро ова, така? Може да, ова е добро за шейк, да. И сега од ова ги приготвуваме палачинките, бидејќи ние нема да пржиме овде. Да, ова секогаш велиме, ние магијата на телевизијата преди потоа. Магијата на телевизијата, да. Може да се види вака која камера ќе може да го фати. Да, ти слободно палачинките можеш да ги прикажеш. Еве, смесата што ја добивме. И во зависност од тоа колку вода ќе ставиме, ќе ја одредиме и самата густина. Да. Да го тоа наму. Ова е густината што треба да се ја добиете. Потоа го ставаме на тавче. Тавчето, најчесто јас користам кокосово или маслиново уље. Добро. Ставам на салфетка. И по вкус ќе биде голова. Да. Ставам на салфетка. Од кога ќе ставам на салфетка, тогаш ја помачкувам тавата и може да одредиме дали ќе правиме амерички палачинки, дали ќе правиме некои други палачинки, како ќе ги сервираме и така натаму. Ја ги сервирам вака и си правам планина. Ако те прашам сега, колку дневно ти смееш да изедеш од овие?
Па јас ќе го издам цело тоа. Цело тоа ќе изгледат околу вакви малечки. Па мислам дека ова е дозата. Околу 12 палачинки. Јас ова сето ќе го издам. Е, колку сега ти смееш од ова да изгледаш? Половинка? Половинка. Половинка. Ете во случајот. Е, сега. Имаме производ што е спремен да се јави. Овој производ сега сме завршили со него. И сега, да не бидеме толку едноставно и да го направиме малце поинтересно, а од друга страна... Да ни не казнуваш. Да, да. А од друга... Ја би го јадал вака. И сега направена ова вака може да патува и 1000 километри со нас. И цел ден. Нема никаков проблем. Да. Нема да се расипе. Сега следно што ќе ставам е бобичасти плодови. Зошто бобичасти плодови? Бидејќи тие се природни антиоксиданси. И ни помагаат при баланс на крвта, помагаат во дел кругот на триглицериди, во холестерол, не е кој знае колку. Е, овој проблем секогаш го имам што ми се што ми одат на сите страни и ме караат дома. Пошто знам вака да направам. А, не се секирати да знаеш ние тука, наутро што тука правиме. Тука се завршивме. Супер. И сега ова е спремно да се јаде. Конзумира. И еве ви го оној протеински оброк за кој што говоревме јас и Цеце утринава, значи сосема изумив дека всушност ќе бидат палачинки, а дека иако кога ги видов со стоките всушност. Да нагласам дека се посни. Значи ова е прекрасен да, посен оброк. Дали е посен? Веј протеинот е, има и од база на млеко, нели? Така база е, и на растителна, значи, конкретно ово, и може да биде, кога е станува за посен, од ориз може да биде од овес, а може исто така да биде и од соја. Тоа сето зависи што ние ќе си одбериме. Прекрасно. И е доста вкусно. Ќе пробате и ќе збориме. Со задоволство. Ти благодарам што ни му даде, пак ќе му кажам, еден последен белек на овој оброк на денот. Повторно ќе се консолидираме со Елена за следен пат да направиме уште некој добро оброк. Нема никакво проблем, нема. By the way, пред да го се одлучам за овој оброк, на Инстаграм проверив што сакаат моите клиенти. Да ги поздравиме клиентите, така? Да. Што сакаат и што сакаат да видат и тие што ме следат. Му дадов три опции. Едната опција беше граф, салата со граф, со спајнач и така натаму. Втората опција, првата опција уствари беше палачинкиве и третата опција беше туна салата со макарони или така натаму, бидејќи знаеме да од здрава храна со макарони и туна да биде нездрава, тука ќе објаснувам нешто друго, но сите беа, скоро сите беа за палачинките. Едногласно да, гласавме да, да, за овие палачинки. Ивица, ти благодарам уште еднаш. Се гледаме секако за скоро повторно во утринската на Тилма и би сакал доколку некој припати од твоите бројни клиенти да ни ја сподели приказната со тебе во студио. Е, сега ако сакаме, само да заборев пред крајот, може и вака да направиме. Так, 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 так. И минимално, да, доволно. И многу фенси бон апетит, да. Бон апетит. Ви благодарам што бевте сведоци на уште едно издание на оброкот на денот. Ивица Јанев и Марко Марк ве поздравуваат од студиото на Телма телевизија.